Двајца струмичани се осомничени за силување, подведување и за производство на дистрибуција на детска порнографија, соопшти Министерството за внатрешни. Според нив, двете лица од Баница и Струмица на возраст од 28 и 24 години, летото 2019 сториле кривични дела кои се спротивни на законот. Двајцата договориле средба со малолетничка од Струмица, врз која едниот направил облюба, додека другото лице настанот го снимал со мобилен телефон. За сторени кривични дела, подведување и овозможување полови дејствија и производство и дистрибуција на детска порнографија. ВГ во текот на летото 2019 година добил понуда од СТ да му овозможи средба со малолетничка во напуштен локал во трговски центар, каде што ВГ извршил облюба над оштетената, а СТ со мобилен телефон го снимил настанот. Кривичните пријави се поднесени до Основното јавно обвинителство во Струмица. Оттаму велат дека е оформен предмет и предаден на надлежен јавен обвинител кој постапува по него. Сослушана е оштетената девојка и се работи на обезбедување на материјални и вербални докази за случајот, за кој е прибавена и медицинската документација. Доколку се утврдат кривични елементи по однос на истиот, ќе биде покренет обвинителен акт против двете лица од Баница и Струмица.